Може да ми се представите и да ми кажете која е целта на иницијативата Спас за Валандово? Јас сум Роберт Марков и сум активист на Спас за Валандово. Целта на нашата иницијатива е да дојдеме до референдум, да се покрене прашањето околу издавањето на концесии за рудник Казандол, Плавуш и Башево со Валандово. Ние предложивме едно, мислам, ставивме едно барање до советниците за точка на единствена точка на дневен ред на воредната седница што ќе ја свикат, да биде точката за референдум. Според нашите информации од медиумите добиваме, мислам, да дознаваме дека моментално ниту точка на дневен ред има за референдум, ниту пак седницата е отворена и јавна. Ние сме исклучени како иницијатива Спас за Валандово, а од друга страна пак инвеститорот и некои си така наречени експерти ќе бидат присутни и ќе ги убедуваат советниците дека тоа е добро за животната средина. Дали сметате дека референдумот е решение за проблемот со отворање на рудникот во Казандол? Сметаме дека референдумот е решение за решавање на овој проблем, затоа што треба да се консултира населението. Исто како во Гевгелија, да им се даде шанса на валандовчани, на целата општина, да си го искажат своето мислење, дали се за Г1 тешка и загадувачка индустрија, или сакаат општината да се развива со обновливи извори на енергија и земјоделие. Така, што ако се игнорира граѓанската волја, што во тој случај? Не верувам дека ќе има таков политичар кој што ќе ја игнорира граѓанската волја. Тоа е било за мене политичко самоубиство. Без разлика, ова нека го сватат како закана и моменталната власт и тие што претендираат да доаѓаат на власт, дека не смеат да одат против народот. Мора народот да го прашаат дали сака или не. И во Гевгелија имаше случај на значи случај обиди за партиско влијание врз граѓаните да не излегуваат да се изјаснат на референдумот. Дали во случај да се распише референдум и во Валандово очекувате некои вакви случаи да има и тука? Па се уште не сме запознаени со тоа, но ќе видиме во четврток како партиите ќе се позиционираат кон ова прашање и би можеле тогаш да предпоставуваме дали би имале такви работи или не.